Работниците стануваат се похрабри за да си ги побараат своите права. Кристина Ампева од Штипското здружение Гласен текстилец за Телма вели дека до нив минатиот месец пристигнати се над 100 пријави дека собствениците на текстилните и кожарските фабрики не им исплатиле К15, но и реагираат и за висината на платата. Позитивно е тоа што помале бројот на работниците кои што анонимно ги пријавуваат прекршувањата на работничките права. Голем е бројот кој што се упати и до нас, побара и број директно до инспекторатот сами да го пријават или побара барања да им изготвиме за тие сами да се упатат во инспекторатот за труд. Дали ви инспекторатот реагира? По мој сознание, во голем бројот преставките до сега се решени, голем број на работници го имаат добиено своето К15. Исто пак настана проблем со, како и минатата година, работнички кои што биле на породилно отсутство, не го добиле својот регрес за годишен одмор, па побара да им бидат изготвени барања, тие си ги доставија до инспекторатот за да им биде исплатен регресот за годишен одмор. Ампева забележува дека минатата година во споредба со 2017 година компаниите во помал број имаат исплатено регрес за годишен одмор. Смета дека проблем е тоа што нема колку да биде минималниот износ за исплатата на К15. Затоа имаат и случаи кога на сметките на работниците по оваа ставка пристигнуваат само 100 или 500 денари. Оно што е проблематично и што ќе биде проблематично и за инспекторатот за труд е оно што го пишува во колективниот договор дека нели кога една фирма работи во загуба, може да исплати помал регрес на годишен за годишен одмор, меѓутоа го нема тој најмал износ и тоа ќе биде проблематично и за инспекторатот за да излезе и да утврди нели прекршување или било што. Тоа е она за кое што годинава мораме да реагираме и до Министерство за труд и ќе се донесува нели колективниот договор, општиот колективен договор за приватниот сектор, мора да има најмала сума. Според анализите на Гласен текстилец, минимални се фирмите кои се позитивен пример за исплатата на регресот за годишен одмор. Позитивно е годинава што инспекторатот веднаш реагираше на преставките на работниците и на Гласен текстилец.